16,6 милиони денари е вредноста на три проекти кои во моментов се работат во Виница. Се работи за капитални инвестиции наменети за три населени места во општината. Истите се од областа на инфраструктурата и енергетската ефикасност, нешто што е приоритет за локалната самоуправа. Почнавме со изградба на филтер станица во село Трсино, поставување на фотоволтаичен систем на основното училиште Никола Парапунов, на подрачното основно училиште Никола Парапунов во село Трсино и изградба на локален пат од село Трстија до село Грлани во должина од 1784 метри. Парите за трите проекти се обезбедени преку Светска банка и општинскиот буџет. Во меѓувреме, течат неколку тендерски постапки за проекти кои наскоро ќе почнат со реализација. Моментално ни е распишан тендер за техничка документација, а тоа е за кружен тек на улица Маршал Тито, локален пат Капетанци, Балинци, Витларе во должина од 3900 метри, а средствата се обезбедени од страна на буџетот на општина Виница во износ од 1 милион 950 илјади денари. Се надеваме дека барем на тендерот овие средства ќе дојдат на половина. Исто така, општината преку Швајцарската агенција за развој и соработка обезбеди 150 илјади франци за изработка на физибилити студија за пречистителна станица.